Добро, почитувани граѓани, денеска сме на едно подрече каде што Општина Струмица интензивно неколку години наназад инвестира огромни средства од својот општински буџет. Знаете дека се работи за ободниот канал и сите придружни елементи околу оваа капитална инвестиција важна за овој дел од градот, но со своји рефлексии врз подолниот дел од градот. Ободниот канал како проект е завршен. Овие денови сме насочени на финализирање на она што значи надворешно реновирање комплетно после како последици на самиот ободен канал. Само да подсетам, ободниот канал е проект вреден 600.000 евра или 36 милиона и 500.000 денари, финансиран исклучиво од средства на Општина Струмица, од Општинскиот буџет. Иако како иницијален проект тргна од страна на државата преку Министерството за транспорт и врски, од 2006 година застана финансирањето, па моравме ние со собствени средства да го завршиме. Само да напоменам, тежината на проектот е огромна заради тоа што навистина се работи на тежок терен, а сите граѓани знаат дека од капитално огромно значење за градот Струмица и отстранувањето на причините за поплавување на градот Струмица од сите поројни дождови, како една акутна проблематика која што обстојува со годините наназад. Денеска сме овде за пуштање на улицата Бетовенова, под чија улица поминува ободниот канал. Е завршено асфалтирањето на улицата Бетовенова. Во наредните денови продолжува бетонирањето на овие тротуари кои што ги гледате од страна, за да може визуелно комплетно да биде завршен целиот дел. Инаку, под улицата Бетовенова, покрај ободниот канал, или делот ободниот канал кој што поминува, завршивме канализациона мрежа, нова фекална и атмосферска, нова водоводна мрежа. Заедно со тоа пуштевме цевки за водоснабдување на улицата Бошко Буха, во чие што идна перспектива предстои бетонирање на самата улица Бошко Буха. Инаку самата улица Бетовенова е 1650 метри квадратни, нов асфалт, многу значаен за граѓаните кои што живеат овде на улицата Бетовенова, но и за многу голем број на граѓани кои што редовно поминуваат токму по оваа улица. Сакам да напоменам дека во периодот кој што предстои остануваат фугирањата на самите цевки, чистењето на самите подземни цевки, заради тоа што знаете дека некаде се со радиус, односно со диаметар од 1,5 метар, за од самите градежни активности мора да се прочистат претходно цевките за да и официјално го пуштиме во употреба ободниот канал. Идната пролет останува Општина Струмица само да заврши неколку работи со што трајно би се намалиле сите негативни рефлексии од поплавувањето на долниот дел на градот и посебно и овој дел на градот, а тоа е завршување на една каптажа на завршетокот на Бетовен на улица Бошко Буха, која што ќе го реши проблемот за наслаги за наредните 50 години, а сега со самиот проект е решен за некои 5 до 10 години секако. Останува одредени долни делови на градот да ги премостиме со отворена атмосферска канализација, се со конечна цел да ги релаксираме сите води кои што при поројните дождови предизвикуваат огромни штети од поплавување на градот Струмица. Генерално, целиот овој проект е преку 1,3 милиони евра, средства финансирани од Општина Струмица, овде спаѓа ободниот канал од 600.000 евра, фекалната канализација некаде околу 170.000 евра, 100.000 евра новите водоводни мрежи и асфалтирањето на улиците, кој што исто така е некаде околу 300.000 евра, заедно вклучувајќи ги цементирањето на одредени делови како што е Бошко Буха. За на крајот очекуваме уште ова есен да финишираме со нови клупи, нови канделабри, дел од детско игралиште, каде што генерално овој висок дел на градот или улицата Бетовенова, Бошко Буха, генерално турското мало познато во Струмица, да биде целосно оплеменето.